Ispratili su što video na Indiko od košog rata. Deneska kaj snimame, znači deneska što kaj snimame. Deneska kako i sekad, ja se kasnam sa reakciji. Odnosno, denes reaktirame na Bobi. Novi od dva bon na WTF što ti Andy, kjuti ne ubao. Ne, nema vaš kata, a deneska reagirame na novi od Kun. Da. Znači, ne znam što mi je, brat, sorry što mnogo se odgubam. Bukvalno sam izlaza pesnava, si ja suša pesnava. I vikam, a što ne si pravim ja ocenuvanje ili reakcija, nešto tako. Ko, brat, nemam content što da se pravi. Tako da, rešim ko ova video je realno ne dozadi tiranje, brat. I zašto da mi se iskoristim da se snijam, da se vizitiram za 3-4 časa i da ostopram na YouTube i kraj, tako da. A denes si rešim da pravim reakcija, odnosno ocenuvanje na pesnava, zato što pesnava imam slušato 669 pati, so se ovoj 670 pat, nema vrska. Ja da ljuka mnogo, ta dečko je od Snoopy, se nadam da ka pogolem deo go znate, zato što da rešamete, imam dosta golem broj publika od Ohrid i го знаете, бар ја мислам така го знаете, а и ако не го знаете, од тие што сте во Охрид, од тие што се во Охрид, глуп си Енди, не збори пугао, не знам што да ја кажам, решив да му направам реакција, као, зашо да не, као, решив малце да го избустам. Кјути Енди, кјути, кјути пугао, ќе те сватат за хейтерте. Шао на страна, шо ќе го бустам, дечкото што се вика си има доста прегледи, ама шо ми беше зборот. Таа, ова ќе го ставам како од серијалот, ова видео ќе го ставам како од серијалот, помагаме на помали артисти, са нема да ме сватите лошо, помал артист до ново ги вади прегледите повеќе од мене, тоа за месец, за, ко, за 20 дена, за 10 дена има повеќе прегледи, него јаш имам за 6 месеци, најаче. Не, најозборно шава на страна, зборот ми е дека, например, еве, некој од мојата публика, ако не го зна, ќе го дознае со ова видео, и мислам дека, барем, колку толку ќе добие публика, са може нема да му дам публика, колку што може, например, некој друг ютубер поголем да му дае. Ама, ете, решив што се вика да му правам реакција, да го испочитувам. Као, зашо да не? Не знам што друга ја кажам, 362 лайка, 17 дизлайка. Се знам, ја сосем окей, зато што 362, брат, спрема 17. Ништо. Искрено. Така, сабскрајбнат, ставен од звонче, сабскрајбте се на Outsiders. Тоа е издавачка куќа или као продукција, не знам како да го кажам. Сори, глуп сум. Така да, есен не мислам како оунер таму, он пари буквално се, гледайте брат, аранжман, есен, бит, есен, микс и мастер, есен, буквално се есен, овде само Snoopy текст што си пишал, ама нема врска, така да, не знам што друга кажам, мислам дека може да започнеме, така да, одиме вака да ставиме слушалките, еј, шо ми еве, така да, одиме брат, иначе не знам брат шо ми е, гледайте ми е брат бузава. Ако ви текнува пред еден месец колко, како ми беше, мислам, не толку залепена, ама гледайте брат, пливам брат увакво. Или јас слабем, или шо се дешава, не знам. Најаче. Одиме понатаму. Цар сум најголем, иначе да, не знам кога, ама може излезени са веќе реакциите на реакција. Не серете по коментари, најаче. Да, јадам лукава многу, мислам дека може да започнеме. Ово место ми е пуна галама, слава и прича се само број два. Ако гура то љубомора мама, јас сум овако акура. Злом ми е само филм, мали, секој ден ми е падни, стани. Друга ноќ, нови ствари, веќе гледам кој ми треба у ствари. Лоши ствари влечат као тони, премногу се пие као тони. Премногу сум заглавен, ја вони влоша шминка прат, бајд роли. Јако НЛО, НЛО, вие долу сте. Немирно, немирно, спијам до пет. Ја еден ден на бина, еден ден на бина. Вие доле као духе, не ве гледам као духе. Јако НЛО, НЛО, вие долу сте. Немирно, немирно, спијам до пет. Ја еден ден на бина, еден ден на бина. Вие доле као духе, не ве гледам као духе. Трип је као Рихтер, вие зидни сте јако Биг Дед. У ова сензе има се Винтер, Дело, Лил, Снупи, Лил, Крейг. Неам комфорт зона, јеј, ја ова неам комфорт зона, јеј. Тимо знае колку вредам NBA, Джордан да света тимна врво дем. Јако НЛО, НЛО, вие долу сте. Немирно, немирно, спијам до пет. Ја еден ден на бина, еден ден на бина. Вие доле као духе, не ве гледам као духе. Јако НЛО, НЛО, вие долу сте. Немирно, немирно, спијам до пет. Ја еден
bina, eden të në bina. Vjet dole ka o duhje, neve gljam ka o duhje. Kukum je zverska, kukum je hype na samom pesama, ne možu. Ne, iskreno jaka, iskreno za te tekstove što se vika. Snupi se je dobar. Ono, Andy, na koji ke kažeš ti šitari pišuš? Znači, numerska tako da... Mene, brat, či imaš 10, kaj to čista, ne prljava. Car sam. Znači, tako, ne znam što treba kažem. Mogu da vam pozdrav da Snupi ga gleda video i do jesen. Zato što, da rečem, te pova tekst, pova je rabotala što si kao pesnava, pova... Pravo jesen po vas Snupi, tako da za da izlezu ovaj hit, kapirate ili ne? Ako ne kapirate, ne kapirajte, brat. Ok. Mrska. Znači, jedan ljuka, mnogo nije se gremo rana prilika, znači, inače, da, sorry, brat, so kapava što su bakama, jebi ga, brat, me mrzi, idem za šišom, a kosava, brat, mi je pugala nezborom, najiskreno. Ta, ako vi šušite u pozadina da znate laptopove, treba da mu zemam jedna od ekran da mu je mavnam. Da, nije da nego mnogo, nije se gdje mora raprika, kako na kraju svakog video, rrrrapa, ovaj video ki bide pozdravim, ovaj čar tuka, dok svega da je video bide pozdravim, vrnat video, v komentari samo pišite, hashtag Antizona, jedan mi što da kažem, tako da, šo da pravime, šo da pravime, au, lele, šo napravime, Andy, šo zbriš, čuti, puva, odjavi videoto, videoto malce kratko, ki bide pak, jebi ga, što da kažem, nije se gdje mora raprika, kako na kraju svakog video, rrrrapa, pa, pa, i, ja su menelo, au, Andy, čuti, pozdrav. I follow na Insta, ey!